Марина Мијаковска, младата македонска поетеса, на момент песните за возрастни ги остави настрана и реши да им се обрати на децата. Незината прва книга поезија се вика «Новогодишни детски песни». Полни се со љубов и со детски сништа. Во оваа прилика би сакала да го цитирам нашиот најдобар автор за деца, односно нашиот најдобар поет за деца, господинот Стојан Тарапуза, кој што во неговата книга «Скаменет сон» вели «Времето не се закопува». И навистина е така, затоа што времето, проживеаното време, е отслик на творештвото. Секоја песна е еден таков одживеан миг од нашиот живот, а времето или тоа наше закопано време е нашето минато или детството, бидејќи детето живее во нас. Песничка. Тралала, тралала, сакам да бидам поет, да го видам сиот свет, мориња, океани, сини и сите светски убавини, не само во лектирите тие да се збрани. Тралала, тралала, тралала. Ова моја прва книга, намената за најмладата популација, ја нареков «Новогодишни детски песни». Во оваа книга има 40 песни, посветени на празникот на веселите бои, кој што јас умеам да го наречам, а тоа е новата година, бидејќи новата година, како што знаеме, е радосен миг за секое дете, за секој човек, посебно за децата. Оваа книга настана од изминатата година, настанаа неколку песни, токму за новата година, и затоа одлучив да ја именувам како новогодишни детски песни. Книгата ја работев една година и многу ми е драго што токму сега во овој миг, пред дочекот на новата година, ќе имам можност да подарам една ваква книга за новата година, посветена на најмладите читатели, децата секако. Значи, Марина, вие сте поетеса која што, додека пишуваше песни за возрастни, собираше и награди, не викаме дека и понатаму нема да пишувате песни за возрастни, но зошто решивте да им се обратите и на децата? За мале бројот на оние кои што детето го имаат како главна тема на својата поетска работа, а мале бројот на фиданките, да кажам, поетските фиданки кои што им се обраќаат на децата и творат поезија за деца? Да, ова за мене беше вистински предизвик за прв пат да создадам и да напишам една ваква книга за најмладите читатели. Навистина не беше лесно да се напише една ваква книга, затоа што треба да го имате моделот на читател, моделот дете при пишувањето на оваа книга. Во оваа прилика би ја цитирала и авторката Хелен Сиксу, која што го дава манифестот за женското писмо, и таа вели: «Впиши се себе си, твоето тело мора да се слушне». Не случајно ја цитирам оваа авторка, затоа што авторките кои што се занимаваат со женско писмо ја користат метафората на раѓањето и метафората на мајчинството. Па, тргнувајќи од едно такво моје истражување за женското писмо и романот, сметам дека не случајно настана и концептот на оваа книга за деца, затоа што токму таа метафора на мајчинството, на детството, вроди со ваков креативен труд. А тоа се овие 40 детски песни. Чадорчиња во Скопје. На улица Македонија, еден млад чичко везден стои и продава чадорчиња во весели бој. Кој да го купам, мамо, дождот на патот ме фати во небрано, жолто или црвено. Кап, кап, капки прават кап, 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 чекорчиња прават шлап. Колку е лесно во реалност таа метафора да се преточи, всушност да се вратите во детството, или да го откриете детето, кое што во секој од нас спие, и колку и да сме возрастни, и колку и да сме пораснале, сепак тоа таму негде не подсетува дека во срцето треба да криеме детски работи. Токму ваквата истражувачка јадица, како што споменав, помеѓу творештвото, моделите на текстуалноста, начините на тоа како писателките пишуваат за возрастни, за деца, може би беше една скриена порака во мене, тоа враќање кон едно заспано дете кое што сега се разбуди од својот сон и почна да твори и да создава книжевност за деца. Се надевам дека ова ми е успешен обид,
Јас се надавам дека и понатаму ќе продолжам да пишувам за тоа што е предизвик и се надавам дека ќе создадам уште многу вакви книги. Интересно е тоа што оваа книга е секако со одредена дидактичка порака, како што треба да има таква порака секоја детска книга. Интересно е тоа што има и новогодишни илустрации, па воедно е интерактивна. Идејата е дека новата година е празник на веселите бои, а јас оставам една отворена можност на децата да го обојат своето детство, да го обојат овој празник со собствените бои, затоа што секое детство има свој различни бои. Љубовна детска песничка. Љубовта е птица шарена, до бескра оддалета е надарена. Таа има долги, широки крилја и на сите во животот им дава сила.